Колку ни се приоритетни овие проекти и имавме ли капацитет и средства да ни беа во капиталните проекти, односно да се ги финансираме сами? Зошто ни беа потребни, ни е потребен Не мислам дека имавме капацитет да ги финансираме, затоа што ако сме имале, ќе го направеа тоа до сега. До сега ниту една болница од овие кои ги спомнавте не беше, бидејќи ефектот овде ќе биде, не знам колку директно бизнис ќе влијае врз GDP, затоа што се работи за услуга кон граѓани. Основни услуги, но ако ја ставиме сега дискусијата како на почетокот, компаниите што ќе ги работат тие болници, тука ќе биде ефективата. А граѓаните би имале, од моја страна, објективно гледано, дел се и елементи кои сака да покаже владава, еве, ние не ги забораваме работиве кои 35 години ги заборавиле, малку пиар, и реално е добро. Од другата страна, оние круцијални објекти, коридорот 8 и така натаму, тоа е нужно зло, ја би рекол, затоа што ако не го направиме ние, веќе Бугарија со Романија и Грција прават паралелен коридор, ние би станале слепо црево. И тоа мора да го направиме ние. Ако не први, тогаш не сме во играта. Тоа е добро поврзување со Атина, зборам, од Грција до горе. Тоа мора да го направиме и тука во тие преговори кои ги водат, мислам дека од оние информации кои ги имам јас, кој побрзо ќе влезе во таа игра, побрзо ќе се позиционира. А во однос на ризиците, повторно исто ќе се вратиме на почетокот. Да, има ризици во однос на овие капитални објекти во делот на зајакнување на инкамот, на GDP. Господине Гацов, директорот на инфраструктура